Почитувани, СДС признаа дека прислушкувале и следеле преку АНБ и АР. И сега наместо да се извинат пред се, лажат и манипулираат. СДС најпрвин треба да се извини за 5 години следење на претседателот Мицкоски, новинари и бизнисмени, кои заедно со нивните семејства биле под константна присмотра на службите. Откако ќе се извинат, треба да го повикаат Виктор Димовски, Ерол Муслиу и Љупчо Коцевски на одговорност. Наместо тоа гледаме како СДС од петни жили ги штити сите кои ги злоупотребувале институциите, затоа што очигледно работеле по партиска задача. Јавното обвинителство не смее со денови да молчи и да не презема никаква акција. Загрозена била приватноста на голем број луѓе, цели 5 години. Службите влегле во нивните животи со цел да го забават падот на СДС од власт и нивно што подолго одржување, а со цел распродажба на државните интереси и правење на криминал. Доколку јавното обвинителство и Коцевски останат нем посматрач, треба да знаат дека тоа нема долго да трае и дека и тие ќе одговараат.